Предмет: математика. Оделение четврто. Наставник: Христина Димовска. Наставна содржина: агли. Да се потсетиме, каков е овој агол? Овој агол е прав агол. Со која мерна единица се мери големината на аглите? Големината на аглите се мери со степени. Степените се бележат со кругче. Кругчето секогаш се забележува над бројот, односно од десната страна на бројот. Колку степени е правиот агол? Правиот агол е 90 степени. Големината на еден агол е мерка за тоа колку е потребно еден од краците да заврти за да се поклопи со другиот крак. Тоа најлесно ќе го покажеме со часовникот. Кога стрелката на часовникот ни покажува 3 часот, тогаш ние имаме прав агол. Кога стрелката на часовникот ќе ни покаже 6 часот, уште еден прав агол, два прави агли. Кога стрелката на часовникот ќе ни покаже 21 часот, имаме три прави агли. И кога двете стрелки ќе се поклопат, значи, тогаш имаме четири прави агли. Значи, колку пати треба да заврти правиот агол за да направи цел круг? Тој треба да заврти четири пати за да направи цел круг. Значи, кругот ќе има вкупно 360 степени. Со што ги мериме аглите? Аглите ги мериме со направата која што се вика агломер. Да видиме кои се елементи на аголот. Аголот се состои од два крака и теме. И внатрешен дел на аголот. Тој секогаш се бележи со знакче поголемо, со полукруг, а се чита агол АОБ. Видови на агли. Постојат остар агол, прав агол и тап агол. Што мислите? Кој агол е најмал, а кој најголем? Најмал е остриот агол, а најголем е тапиот агол. Во учебникот на страна 111 да ја решиме задача број 1. Погледни ги аглите што ги формираат стрелките на часовниците. Кои од овие агли се прави агли? Ако ги погледнеме дадените часовници, ќе заклучиме дека прав агол е само часовникот под Б. Наредното барање или наредната задача треба да ги подредиме буквите на следните агли од најмал до најголем агол. Кажавме дека најмал агол е остриот агол, што значи од зададените часовници најпрво би бил часовникот под В, потоа би бил часовникот под Б, потоа би бил часовникот под Д, па Г, Ѓ и на крај би бил часовникот под А. За домашна работа во збирката Задачи по математика на страна 114 да се решат задачите 1, 2, 4 и 5.